Ви благодарам. Согласно член 149 став 2 од Деловникот, продолжувам со предлог на комисиски амандмани. Целосно се согласувам со колешката Рашела дека, например, изрази треба да биде заменето со поимник или изрази употребени во овој закон, меѓутоа на тоа нема да се сведе мојот предлог. Токму во член 4 кој што се однесува на изразите или на поимникот, немаме дефиниција на размена на лични податоци, иако е многу значајна, да кажеме, таа материја која што е регулирана. Делот со изразите или поимникот во овој закон опфаќа неколку термини, за другите се повикува дека ќе се користат термините и дефинициите наведени во другите закони. При тоа размена на лични податоци го нема како дефиниција во поимникот на овој закон, а велиме дека донесуваме лекс специјалис кој што се однесува на размена на личните податоци од страна на надлежни органи за цели за спречување, истрага, откривање и гонење на кривични дела. Моje мислење, мој предлог до Комисијата за европски прашања во членот 4 да биде додаден нека биде како пети став дефиниции за размена на лични податоци, истото да биде дефинирано како споделување на лични податоци по надлежни органи за цели за спречување, истрага, откривање или гонење на кривични дела и извршување на кривични санкции регулирани со закон. Предлог на дефиниција. Лично сметам дека ако некој друг од комисијата смета дека треба да ја измениме дефиницијата, можеме да се вклучиме во расправа. Моje мислење дека ако донесуваме лекс специјалис во делот кој што е поимник, треба да биде дефинирана размената на личните податоци онака како што го замислил тоа овој закон, односно да биде јасно дефинирано дека таа размена е помеѓу надлежни органи и да биде јасно дека таа размена е регулирана со закон за определена цел, а таа цел е спречување, истрага, откривање и гонење на кривични дела или извршување на кривични санкции. Со тоа ќе ја затвориме рамката за располагање или размена на лични податоци помеѓу државни органи од најразличен облик. Тоа е. Ви благодарам.